Po 20. pat во Штип беше организирана панихида за Тодор Александров. Од оваа временска дистанца, наша обврска е да оддадеме почит на ликот и делото на овој голем македонски деец, кој според многумина негови современици е еден од највлијателните председатели на внатрешната македонска револуционерна организација. Тоа е апостол на организацијата и според многумина е најсветлата точка на целокупниот македонски револуционерен дух. Иако Сдруженијето, кое во изминатите неколку години се јавува како организатор на панихидата, го носи името Сдружение на почитувачи на ликот и делото на значени личности родени во Новосело, до сега, освен за Александров, народот не го собрало за ниту еден друг познат новоселец. Зошто? Јас се надавам дека во наредниот временски период жителите на Новосело ќе смогнат сили и ќе најдат време да организираат панахиди или помени за покој на душата на сите големи македонски деци кои што родени во Новосело. На денешната панихида за Александров традиционално присуствуваа представници од јавниот и политичкиот живот на Штип со предзнак ВМРО, како и гости од другите градови од Македонија. Поканетите гости од Бугарија годинава ги немаше.